Чувството е претешко, не можеме никогаш да го заборавиме и не ни е јасно како дојде до таа ситуација да го изгубиме толку млад, не само него и другите што беа со него. Мислам дека не требаше да се случи. Тие беа многу млади, имаја живот пред себе. А застанаа во одбраната на татковината. Така. И мислите дека некој треба некаква одговорност поголема да поднесе? Да, треба. Треба голема одговорност некој да поднесе. Животите на 9 мај ги дадоја за 2015 ги дадоја за одбрана на татковината, беа на службена должност и сметам дека ова е најмалце што може ние како општина, односно како Совет на општина Прилеп да направиме, да оддадеме почит на овој лик и се надевам дека нема да имаме жртви кои што застануваат на браникот на татковината, сепак сме 21-виот век и мислам дека сите отворени прашања можат да се решат на зелена маса, односно по мирен пат, а не со вакви безобразни напади врз безбедносните сили на нашата татковина. И во минатиот состав како советник дадовме поддршка, односно определивме локација за поставување на оваа спомен плоча. Еве и денеска се најдуваме на местото да одбележиме еден трагичен ден за Македонија, но еден паметник кој што е подигнат и верувам дека ќе ги научи идните генерации на позитивно, односно мирно решавање на сите проблеми кои што се во општеството.